Абе, не е битно. Важно прво во Ренген студио. Четири ѕици, заради го. Ајде, испаѓа, испаѓа. Кажи ми, браво. Кажи ми, браво. Браво, браво. Ајде, Радио, испаѓај. Е, така, притисни, има проблем. Што не го правам? Слушал, ако има превоз, как можеме? Не, ама ние мораме со среда да си обезбедиме, што ако Пантакси нема слободни количини. Значи, до среда ние мораме за пет особи да си најдеме тие. Окей. Браво. Е, јас лани добив однос и лани Ама мораш да имаш, сега стално има пропаст. Биле, со шо ќе одат бе децава? Рече Владо накнадно ќе извести. Нели со некој тренер од Македонија? Тренер не знам. Нашите се сами. Ама со него колку да оди, ние нели он да ги... Па не знам, некој си дека последниот пат кога се допишува, Горан и Владо рече, нели со преговори сум со некој тренер од Македонија за он, па после што одлучи, не знам. Знам за кој тренер, ама дека кога ги соберат сите од Македонија што ќе одат со еден превоз, за група, не за тренер, не знам наши. Не знам, знам, него он, нели, да им биде како пратња нешто со други некои од тука ако одат ли он како, не знам како ти. Не, ама ќе А вие оригинал, зошто да пратите? Најоригинал е. Од светското првенство. Од Италија му го донесе лично. Него работата е зошто тој да го праќам таму. Ами ако се загубат, ајде, не знам. А, да. Од кинескиот. О, чекај. Ќе му пукне од кинескиот Зоран за три дена. Како не се реши? Зошто не да се поглавно фудбал? Е, па не знам, бе, ме почна да викат фудбал и ние вчера гледавме во Спорт М 1200 денари, 2200, во Палма 900 денари. А што тоа од Палма, ако можеш да земеш балон? Ти со две јадарки ќе си платиш Па? превозот. Уште фудбалот. Видел Црвени и Меси. Тој бил 2000 година. Леле бе, Рики, бе, цел стадион ќе посудени се. Леѓа, овце, леѓа, сам, сам! Како шо е финално Абрамовиќ? Да. Е, па те бера, па се чуди шо е. Ова нацрта тотално најстара. Кој? Е, нацрта. Не знае кај стои. Која? Не се како. Толку може да работи за домашни, не знам како. Вчера го прашав пак на вас. Аха. Браво, се, браво, се. Вика, тешко. А? А, е, па, добре. Да, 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 сигурно. Шанса на деца, наши само веќе ние да влеземе во втора лига. Тоа веќе има. Нема шанса. Не ги дава за 1000. Не ги дава. Абе, слушај што ти кажувам. Абе, егзистенцијата му е. 4 саат ги спремал, ги правел, како ги спремал? Како ангажиран патник во болница? Ја ти кажувам, ако влезе хора, си ги дава. Може. Ако сами што ти. Да се на нивна работа. Не. 12 деца. Се разбираме сега само. А нема договор во врска со живот. Како договор? Се плаќа. Како било деца, како било деца, само. Ја да му плаќам на боец, ти го земеш. Да му плаќам на боец, за не да игра. Да игра за него, за него. Кога се искористи лигата, на работа ли? На работа. Не, бе, истата лига, е, со вие ќе игра. Он утре ако може да. Па не знам, викаше дека ако може. Не, доста едниот некој. Еве, ја ќе му снимам да гледа денеска, па утре он ќе си гледа и така. Лига, не се такмичат младите туку втора лига. Истата лига е, само мора да имаат три категории на младинци. Е, тоа е закон. А со исти ќе играат. Се исто е. 100%. Е, прашај, може да? Прашај, Жули. Нема, истите екипи се. Кадети, пионери, юниори, само борец треба да има три категории на... Да, ама ти си игра. Утре? Не знам за утре. Да, не, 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 не е така. Заедно. Не, И Давид исто го рече. Гледам, Зоран вика во Кавадарци, а ја не знам точно каде, дали некој ти не Кавадарци. Значи дека не, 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 ништо, тоа пак не игра. Што се игра и таму, и таму. И таму, и таму, значи. Не игра нашите со Евромилк, не игра со овие, таму се тука игра. Еве, например, Југоисточен регион Штип, Велес, Кавадарци, Кочани. Абе, едно време беше така. Да, и сега е. Па таму ние го играеме беше така. Да. Само тоа ги вика Пелагонески, регионалски, тоа ви така да крстим. Сега исто, запад. Кој масаж време друго е? Дај му, абе, а, бре, ја се. Што ти го прави сега? Бре, нема да губат многу од нас. Ја задржа, ја задржа, може топката и еве. Оти нема пација. Само три дена. Оти три дена. Празници се. Не се работни денови. А, еден, вторник, па, и супер. Четврток ќе губат само. Супер, значи нема многу да се губи. Отлично. Инаку цела недела требаше. Да, да, па затоа ја викам, ја гледаш дека Србија на два сабота. И цела недела, се од 27 до 3 мај. На Давид му е криво, ле, еле, мајов ќе го поминеме, вика тоа. Треба да ги. Сега викам, таман им се погоди, 1 мај е неработен ден, Великден, нели, таму Велики петок ли, како беше, неработен ден. Значи, само понеделник, Е, па, вторник супер. И ако не им поврзат, и четвртокот ќе го изгубат. Ама може и ќе им поврзат. Се е можно кај нас. Да, ништо чудно и да им Добро е, поврзат. Мислам, мене ми се свиѓаше, не губат. Да, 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 многу добро што не губат. Јас знам на почетокот, математика, зашто ми цела година чекам кога кикс не Ајде, голман, ајде, голман. Ајде, Кале! Не губи се, ајде, не губи се! Он тие четири. Он на полугодие му беа сите петки, сега има една четвртка. Алма, ти купи, бак, ја, ја, треба, ние. Кај мене, четврток, математика, и остаела кај двојка. 20 кура, не знам ти дали беше, 20 поболи, затоа што ја пред една недела бев на школа кај нив. И класниот стоиме и доаѓа наставничката и јас пред него ја прашувам, затоа што претходно имаше он петка, а расипано тромесечие четврток. И сега ја нормално си прашувам се по договор, па зашто да, ако веќе се труди да не ги покрие оценките. Зборам, да, да, добро, осум случаи, подобро се, биде, знаеш, така, така, ја подобро. Да, не, денес пијам дека на подобро оди, Ти не викам ништо. Кога Даниел ми да постави тактичко, зашто Даниел тројка и викам, подобро се сега тројка, исто и очекувам дека тројка ми става подобро. Затоа ќе превентирана и ќе отидам. Сега ќе отидам и разговарам со нив за да го решувам проблемот. Јас има некој проблем. На пример, може ми е, ја ќе се превземам. Ниту го потиснам малку, бидејќи таму шолта им вика. Ако тие не ми, ако не може, кажи ми да се превземам, ја се превземам. И јас значи тешко му, не знам. Па ќе научи нешто. Сите петки што го носи, па да нема да дозволи единица да има француски или што ќе го друго не. Шо е? Не, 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 шо учи? Ама и кога учеше, она му требаше француски, се беше вака. Не знам, беше плачела на час. Не научила се, се качуваат нагоре, ја не ги бранам дека они се цвеќе за мир. Сите зборам, па и да не. Ставам цел клас и цела школа. Они има проблем со сите класи, не само со еден клас. Со генерација, не само со клас. Само може. Така, зошто не и прават на правото така? Зошто не и прават на кои се таму, еве, на хемија, на географија, да ги ставам тие построгите професори. Значи, нашле некоја слабост. И плюс тоа видов дека не е проблем само со Данило, значи имаше и други деца што Ама сега и намерно ќе ставаат послаби оценки ради екстремно тоа. Нека има, да, нека има, па дури тогаш ќе се види резултатот, значи. Да, јас они се плашат сега за стварно учи, ја не се плашам да има екстремно оценки. Нели? Учат и ќе си го покажат и тоа. Дури мислам дека многу полесно ќе поминат на тоа екстремно оценување отколку на нивните часови. Даниел кога кажуваше за математика како полагале хемија, вика, поставени ти се прашањата и под А тоа, под Б тоа и ти само да тоа ги асоцира. Значи тој што учел веќе знае што може да биде. Значи само со заокружување. Давид вчера не има ли? Давид вчера требаше да имаат, ама они не биле на список од неговиот клас и не беа на школа, уопште не отидоа на школа. Е, сега кога ќе отидат, Знае тогаш кој не се плаши. Вака не ми се свиѓа. Не ми се свиѓа. Многу работи во последно време во школа. Дури, не знам, не е тоа тоа. Што беше, треба да биде и што беше, што беше. Даниел ми кажуваше за Мартина Јорданова. Мартина Јорданова добила тројка француски, вика, девојчето, мамо, вика, се труди и учи. И вика, она заслужи да става висока оценка, не вика да симне на нивото на Дино, значи Дино што учи, што нонстоп прави проблеми, вика, има двојка за да седи само мирен. А девојче учи, има тројка. Каква е таа споредба? И знаеш, тоа не, мислам дека она не ги стимулира со тоа. Ти му ставаш на тој двојка што е вагабонд, тој ќе рече, па и ја не учам, па нека ми стави мене, и ја ќе бидам немирен. Па за да бидам мирен, нека ми стави оценка. Мислам, ја така го гледам тоа. Не е во ред. Ај мене Давид па музичко, па музичко да ти квари просек, сите му се петки, сега потешкиве, музичко му е само четворка. Ама, бе, знаеш што, еве, на Јованче мајка му е тука и може да каже, дневникот е искинат од џомалала по катедрата за да ги смирува на час. Боже. Ами она не си створила авторитет кога требало, сега Ама и моето големото чешо таму исто беше. Сега он трета година, замисли, 23 години, како се случува, истото како сега што се случува. Вика, испаѓаме, влегуваме, кој Значи, седи, хаос е на часот. По тоа ли е час? Кој седи, кој станува, кој у веце оди, кој напред се качува. Леле, за малку ќе влезе, леле, леле. Среќа. Ја, друго, знаеш што реков на Буго последниот пат, кога бев на ходникот? Знаеш, и викам, ги ослободувате децата, ги носите нонстоп, да ви играат за школа. Еден немате потегнато нешто што им треба помош да им помогне децата во школата. нашиве тројца, да речем, колку ги зема од класа, Романче, Даниел и Немец, ја мислам од класа. Значи, тоа дете денеска изгубило час. Изгубило час, нели, да не изгубило час. Тој професор знае ли дека детето играше денеска за школата и дека изгубило од причина што го претставува школата? Утре треба да му се помогне на тоа дете, ако малце кикснало. Па, вие што направивте за децата? Кога ви требаат телата, ако треба вие да им помогнете, утре да ги нема. Така да, сега не сум сигурна. А сега вам беше така, стварно ме иритираше. Да. Не знам дали оти ќе си оди, па некако. Ајде, ајде, Јосе, ајде, Јосе, ајде, Јосе! Да ги Така, Орданче, така, Орданче, ајде! Браво, Орка! Информатика. До крај, Орданче, до крај! Седми, осми час. Легално избран. Даниел имаше, он што има? Информатика. Сега тоа не го пушта. Гласно вика нека оди, а она му вика: Јованче, има прва и втора група. Едните од еден, на пример, другите од два. Зошто, Јованче, кај што првата група? Имам тренинг. Поважен тренинг од настава. Викам, јас на гласно. Браво си. Поважен тренинг, ама јас така треба да има можност да се смени. Дали они се свесни дека ова му е дете од 6 години, дека тука го помина? Е школа. Кај си, бе, Николче? Е? Ој, кофи, бе. Може ли, гледај. Колку ме свати, ме свати, здраво. Надам се, Здраво. Се уште не се. Дадени моменти, пак знае да каже. Колку математиката. Избија, браво, избија! Ле, ле, ле. Хлопче, оди на топка! Родна ли тоа? Родна ли? А не знам кој предава. Зошто ти имаме две и пол тренинг. Ти ги седиш во втората група и ја ги пуштам порано, ти одиш дома, ти се спремаш. Да. Треба се облече. Ја немам време, па. Значи, ја му реков, не, немам, детето нека оди на фудбал. Сигурно се петки, значи може да постигне на школа и на фудбал и он Леле. Абе, војска, војска е, бе. Викам да нема проблем, после не оправдам. Вој, војска треба да оди. Да оди, нека оди. А она упорно, и он рекол не знам. А она упорно. Еј, се радуј. Да му е избор. Се радуј. Е, дете, војска веќе оди во армија, да има. Осми и девети час. Седми и осми. Сега мислам, осми и девети групи. Они требаше после двете часа да си одат на осми, на Така, ама он ќе се шеше, па И вие, нашиве, првиот ден, кај сте вие? За другото ден, другиот час, проблем. Ако ја ќе отидам, знаеш кој ќе ме лечи сам? Се страхуваат. И Браво. Рече на крајот и стави во друга група, како ти што викаш, и сега постигнуваат. Инаку каде? Викам, влезе. Јас не оди. Зашо оди? Вие проигравте, со нив. Вие ли прво, па вие? А он повеќе не добри. А? Во колку сати? Ама кога, кога? Овие се, Љупче, тоа да се репрезентација. Уште едно ќе играат, види, прво па ние. А тие кај се тие? А, оние баркетни граѓани и тоа може да го Викаме, ете, така, и го средивме и А тие црвени беа? Протокалот? Или ги дава? Мора пред децата да им рече само, нели? Само гледај сега, деца седат, а како Зошто бе, не си го рекол? Зошто тоа не го рекол? Прашина, прашина, тие децата седат, а? И бутко прашина. А не разбира. Еј, да, ја дерме работа. Не, не, не го ли му го даде. На родителската останавме. Слободно. Веќе равно. Проблем, не, не, не. Не и кажав. Записуваат, не се записуваат. Зоран, на. Еј. Нешто колутна ти е, колутна. Што спомна парчиња, што ги спомна парчиња, ма колутни стана нешто, ја го примети. Нешто во исто, замисли се. Сакаш да те носим кај една со веќе да се вратиш? Не, не. Блиско е. Готово. Ако сакаш, не. Нема никој, само колешката е. А, ја ќе одам, а после другото кога ќе игра, може пак ќе. Многото веќе го вози. Си се повреди ли? Ајде, тргам. Ајде, чао. Може пак ќе дам после. А сега само пенали треба да направам. Требаше пенал од 8. 8 месеци. Требаше пенал од 8. 8 месеци. Требаше пенал. Чист пенал, пенал. Ами твоето за околна. Сам пред гол ти, сам пред гол овој кој беше 4:0. Моето офсайд го сумиш. А. А ти дај му гол, нека суди му. Кој беше, кој беше? Кики, ти го гол. Аха. Како вика, не слави денес, не знам што каде се спори. На Јосе требаше пенал да му даде. Чист пенал беше. А да ми ја дадеше мене, јас само според. Така ли беше? Ја бев во дупката, еден имаше тука позади мене. Која дупка? Беше една дупка. Како не знам, дупка, бударот. Кој си индијанци не ви играат? Тато, не, туку дупката пропадна. Па би било, ја. Добро, ама ја ти ќе панца. Добро, ама ја не знам. Не, не, не. Внатре е катастрофа. Нема потреба. Он виде која генерација ги пушти очи и кој ќе биде и тоа. Кој ги се разни, ги измека да види. Нема признак. Ни на припак остана 98 си. Знам. Назад Центефалкот 97. Знам, забрави. Не, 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 97 назад Центефалкот. Ти треба да Е, но што треба раце. Ева што треба раце. 97. Но што ни го даде голот од фал со ФПС-ки. Сам тука ми призна 98. Што има веза и дајце за тоа? Нека си игра. Да. Ова мене што ме чуваше тука левиот бек. Вика 2000-те. Аха, нема грешка. Добро, што има веза, ајде, ајде, ајде. Не знам што 109 кој така. Ја знам колку изгубивме ние, пет-шест минути. Манасот как изгубив време тогаш. Манасот како што Те ме пате мапна. А? Те ме пате мапна го дискретно. Уни баскет. На Игош и на Дуне. Е, Партизан гледаш. Кој? Партизан, бе. Не бе, намаше Дуне. Е. Партизан, болем за Партизан. И за Црвена звезда, кој беше? Рикир. Каде го знам како вика? За Партизан е. Рикир. Каде го знам како вика? Е, ова беше Дула со мала. А за Партизан е се чини. Ако е тој, Кој е? Рикир е на татко Пале. Кој? Рикир е. Аз за Партизан, јас за Звезда. Јас му крие шо. А, да, никој да го читаме. Па не го Ка не знаев тоа дека ти е. Добар. Нови играчи, колку се блиску, преку три години живее. Ѕвезда од Зоран Живио. Ѕвезда? Да. Сега, ако Не ќе гледам, да, не ќе се гледам. 54, 50 е разликата. Ама друга е работа. Тие што до година што викаат ако се вратат, сакаат до година да се вратат Дејан Станковиќ од Интер. Кој што не вратат? А, Станковиќ? Кој што не вратат 40 години? Ајде, ајде, ајде! Кикс може да игра во Манчестер Юнајтед 40 години. Доста години, 34 години. А да го пробам. Каде? Во таа лига, српската, и за да им помогне со искуство на Еве го видела грашо што се вратил од Мумре, нема Милија. Милија се вратил на средината, Корома го зема, кој како Зема. А? Како го зема? Не Корома, кој како беше? Лево крило. Касалица. Касалица. Касалица го зема, Лазиќ од малите го извадија. Лазиќ. Не знам кој сега не е да кажеш, не знам кој се Грација треба спонзор. Не, не, е спонзор. Едната, едната. Ајде, ајде, до крај! Браво, браво! Сака стадион да го продава. Не. Само уште еден стадион. Ова, за бензинов. Како ќе му даде северна, источната страна, Газпром. А сме на север, кај што на север, на север дели. Кој? Вие само на Звезда. Не, и во Европа. Е, како не, на Шалке 04 им е спонзор, на Вија, на... И на Лига шампиони спонзор? Не, не, на Зенит им е спонзор, ама не знам. Да, да. Кој други беше таму? На доста екипи е спонзор. Нема паре, од нашо. И Лигата шампиони. Добро, те види. Сега се потпиша, официјално ќе потпиша договор со Косово. И Тираци она во јуни добива Кој? Преговарачки статус. Србија? Србија? Кој е оваа центарфорд што се ти? Мало. Филип. Кој е? Тираци? Тоа што ти кажа Филип. Србија станува интересно, тоа не е. Ми се допаѓа како дете го освоило простор. И имаат оној спорт, да го нема. Уште колку има? Како не беа шампиони? Беа шампиони во кошарка година. Ватерполо. Ватерполо, уште. Не, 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 беа лани, мислам да заврши. А Србија уште колку кола има? А, има уште доста. Уште може да изгласа. За Србија може, ама вака со Станковиќ во Европа не. Не, бе. Не може да играат, купот они нели играат, секој со купот УЕФА. Што па не им треба сега да влезат у лига, да влезат у лига, се знаеше дека никој со Динамо, ама важно. Еве, мојот Европа, бе. Ќе Зајак, Динамо како Зајак со Годинава Звезда, ако не се јебеше последна секунда со Порток 2-2, Звезда беше натаму. У лигата влегуваше. Да, а тоа толку треба. Знаеш колку пари треба? 50.000 евра само што ќе влезе во лигата. Тоа кој повише? Не, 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 ќе влезе во лигата 50.000 евра. 200.000 евра од гол. После, да. Од гол. А после па, ако добијат и бодови, плюс пари. Тоа ти викам, лигата му пари се. Се зеба, 94-та минута со Бордо. Динамо Загреб, како Загреб? Ти изгледа во никако, само е мерено место, по 5 му дава, ама по клуб Загреб, па И Партизан, и Партизан, како Загреб? Испаѓате, бе, деца, испаѓате, бе, испаѓате. Браво, браво, браво! Така, така, така. Така, браво. Така, никако. Да. Знаеш колку вода има таму? Прво, знаеш колку вода има? Браво, ја. Базен. Изгледате. Браво. Ова ко пингвин. Ко пингвин тече. Така. Што тоа збора? Така не. Како има шанса, плати карта, има 200 динари да дозвола повратна. И сега го утакмица. Абе, кој е што не може нас патот што ќе име дотаме ги важи да не утакмица да. Сме оделе да му го напикам. Поти сме оделе, браво. Браво. Тоа е за карти ми текна на Фейсбук, имало објавено на Вале Голавица што е таа пејачката.